bi сакал да дадам огромна подршка и до премиерот господинот Зоран Заев во неговите напори да се откочи нашиот пат кон Европската Унија и се сеќавам на истите вакви реакции и кога се постигнуваше договорот со Преспа, договорот со Грција, преспанскиот договор, граѓаните, еден дел од граѓаните има исто вакви реакции, но денеска, после две години, сите славиме наше членство во НАТО и сите гледаме дека нашите сограѓани остана македонци, зборуваат македонски јазик и државата си остана тука каква што си ја знаевме и предходно и пред преспанскиот договор. Така ќе биде и по договорот со Бугарија и со отворањето на преговорите со Европската Унија. Затоа, моите сограѓани, македонци, нема за што да стравуваат, туку треба да го подржат и господинот Заев, и владата во откочување на процесот на интеграција на Македонија во Европската Унија, затоа што од тоа придобивка има целото општество.